УНХЦР, Агенцијата на Обединетите нации на бегалците, денеска ги повикува светските лидери да ги зајакнат напорите за негување на мирот, стабилноста и соработката со цел да го сопрат и да го започнат намалувањето на деценискиот растечки тренд за раселување предизвикани од насилство и прогон. И покрај пандемијата во 2020 година, бројот на луѓе кои бегаа од војни, насилство, прогон и кршење на човекови права порасна близу 82,4 милиони луѓе, според последниот годишен извештај на УНХЦР, глобалните трендови објавен денеска во Женева. Ова е дополнително зголемување од 4% од претходно невисоката бројка од 79,5 милиони регистрирани на крајот на 2019-та. Извештајот покажува дека до крајот на 2020 имало 20 милиони бегалци пред мандатот на УНХЦР. 5,7 милиони палестински бегалци и 3,9 милиони венецуелски раселени надвор од својата држава. Дополнително 48 милиони луѓе биле внатрешно раселени во своите земји. Овие бројки укажуваат дека и покрај пандемијата и повиците за сапирање на војните во светот, конфликтите продолжија да ги протеруваат луѓето од своите домови. За секоја бројка стои личност приморана да побегне од својот дом и приказна за раселување, загуби и страдање. Тие го заслужуваат вниманието и поддршката не само во хуманитарна помош, туку и преку наоѓање на решение за нивните страдања. Додека Конвенцијата за бегалци од 1951 и Глобалниот договор за бегалците ги обезбедуваат законски рамки и алатки за справување со раселување, потребна е поголема политичка волја да се договорат околу конфликтите и прогонот кои примерно ги присилуваат луѓето да бегаат, велат високите комесари на Обединетите нации за бегалци. Девојчињата и момчињата под 18 годишна возраст сочинуваат 42% од сите присилно раселени лица. Тие се особено ранливи, посебно кога кризите траат и со години. Според новите проценки на УНХЦР, покажуваат дека речиси 1 милион деца се родиле како бегалци помеѓу 2018 и 2020 година. Многу од нив ќе останат бегалци со години. Традицијата на толку многу деца родени во прогон би требало да е доволна причина да се направат далеку поголеми напори да се запрат конфликтите, велат од Обединетите нации.